проектот Фабрика на знаење е вид симулација на една приказна која што се повторува често во денешната меѓународна заедница, а тоа е симулација на една заложничка драма. Значи, во случај, мојата функција е да сум председател на Република Македонија. Во проект мојата функција е премиер. Мојата функција во проектот Фабрика за знаење е министер за внатрешни работи на Република Македонија. Замисливме најнапред дека приказната се одвива во Република Македонија, дека се одвива некој значен самит на меѓународна институција НАТО или Европската Унија. Во проектов ја добив улогата на министер за одбрана. Значи, во овој проект мојата функција беше министер за надворешни работи. Моја функција во овој проект беше да го представувам Министерството за здравство. И притоа учесниците на самитот одат на мала прошетка низ Охридското езеро и во тој момент тие се нападнати од терористичка група. Мојата позиција е портпарол на Националниот кризен штаб. Во проектот сум представник на НАТО, односно генералниот секретар на НАТО. Мојата функција во овој проект е амбасадор на Соединените Американски држави. И нивните амбиции се да издесуваат пред се милионски суми, но и ослободување на неколку терористи ни светот. Мојата функција е представник на Советот за безбедност на Обединетите нации. При целиот концепт на Фабрика на знаење, всушност јас сум високиот представник на Европската Унија. Факултетот за политички науки имавме огромен број на студенти кои што се пријавија за проектот Фабрика на знаење. По квалификациите имаме група од 11 студенти кои што имаат можност своите знаења, теоретски знаења да ги приточат во практични знаења, каде што им оставаме простор да индивидуално секој од нив го покажат своето знаење и се изборат за една од стипендиите кои што ги нудиме на фон универзитетот.